Нова стратегија за финансиски истраги и конфискација на имот треба да биде изготвена до септември, најави вице-премиерот за добро владење и транспарентност Арбен Фетај. Ова ќе биде на врвот на политичката агенда, негови приоритети ќе бидат и ревидирање на плановите за добро владење и за цврстување на транспарентноста на локалната власт. Фетај, кој неодамна стапи на функцијата, борбата против корупцијата во земјава ја оценува како тешка задача, имајќи ги предвид досегашните извештаи. Знаеме дека стратегијата за борба против корупција не е спроведена, односно стапката на спроведување е околу 10%. Најголем дел од институциите целосно го игнорираат тоа, што не води до она што го кажав предходно. Тоа е резултат на недостигна политичка волја. Имаме добри стратегии, добри закони на хартија, но кога станува збор за спроведувањето, предходната влада едноставно не била заинтересирана поради нивни собствени судири на интереси и нивни собствени бизниси во институциите. Денес од првата посета на гостивар Фетај порача дека ќе работат со општините да се осигураат дека тендерските постапки и договорите се објавуваат со цел граѓаните и компаниите да знаат што прават општините со парите на даночните обврзници. Локалните самоуправи пак ќе овозможат механизми за пријава на корупција. Да воведеме број во нашата општина каде што граѓаните може да ги пријават сите случаи на корупција на локално ниво, но и посебен службен имејл. Исто така разговаравме да организираме една поширока дебата некаде таму месец септември со сите чинители за да од тоа извадиме заклучок како подобро да се справиме со корупцијата и како да зголемиме транспарентноста. Инаку Македонија се најде на 76-то место, 180 светски држави според индексот за перцепција на корупција, кој секоја година го објавува Transparency International.